е в оваа точка и в следната е наместен тендер. Да видиме дали ќе отвори истрага против ова, како се каже, топлист. Сам... Зашто не сте ставили најмалку 150, па да може да учествуваат фирми од Скопје, да, и од Кавадарци, и од не знам каде, од Куманово, од Сети Николе, од Велес. Што не сте ставили најмалку 150 километри и дали ќе се само уапси, например? Е сега. Имаме еден ваков сличен што ќе се бори со корупцијата, со криминалот, со ке го апсел Филипче, ке го апсел Заев, ке ги апсел сите, све ке уапсел, кучиња, мачиња по улица, све што погледнало на криво, сите ке ги уапсел, све. Да видиме дали ќе отвори истрага против ова, како се каже, топлина. Од Подмолје. Топлина од Подмолје. Дали ќе отвори истрага и дали ќе се само уапси, например, на Тијанмен се само запали еден монах будистички, кој што беше толку убеден у својата идеологија, што се само запали за да ја докаже. Дали овој ќе се само уапси за да докаже дека е против криминалот и ќе се бори со корупцијата. Пуштете го Ацо Николовски од... Сега не знам дали е од Охрид, дали е од Октиси, дали е од... од... ај кажи на О, некој брат од... Бе, неќе никој да го земе. Опатија. Не бе... Неќе никој да каже дека од Кајниф. Не знам дали од Орешани. Од Демиркапија, дали е, не знам од кај. Од Орешани може да е. На О, Виница. Браво. На, кажете нешто на ово четворка, Виница. Мислам, супер. Ајде да видиме. Ацо Николовски, инаку, е близок со една фирма, топлина, увоз, извоз, доел село Подмолје, Охрид. Видиме со топлина, Ацо Николовски, топли брача. Што, топлина... Има нешто. Чекај, топлина. Ние мислам дека треба да отвориме. Како се вика топлина, се вика фирмата? Да. Мислам дека ние треба да отвориме дебатата која што некеа да ја отворат, се кријат. А мислам дека кај нив има повеќе, брат. Мислам дека треба да отвориме ние дебатата околу LGBT заедницата во рамки на ВМРО-ДПМНЕ. Да, и мислам дека таа е помногубројна, не мислам. Знам дека е помногубројна, ги знам луѓето. Сега немој да кажуваш, знаеш. Сме слушнале. Знам бе брата, ама ти не се криеле, внатре во партијата не се кријат, си кажувале. Сварно? Си бркаат дечко. Да не си... се држат за рачиња. Ја знам за деца кои што... Има ли некој што се држат? Кои што ги пипале за, за рачиња? Ја знам за деца кои што има, има поплаки дека некој им... Ги пипкал за рачиња. Озбилно. Да. Зборувам за високи функционери. Као вака, абе, кај си ти? Не. За ноже, за така. Ај, не сега да не надлагаме у тоа, тоа е друга тема. Да. А да не им викал, ќе те пратам на семинар на Конрата Денауер. Веројатно, да. У оделце малко ќе се дотираш. Ај, са, тоа е друга тема. Тоа е ама колене. Да те штипнеме, паре. Чекай бе, како друга тема? Чекай се, дај да видиме овдека, овдека е криминал. Дај за идеологијата да расчистиме. Абе, овде е криминал сега, остети работи. Криминал не е криминал, овдека е бизнис. Ова другото е легал. Легално е шо прат у кревет. Па не ли демохристијанска партија? Че збориме, има повеќе елементи на, на тоа. Обштина Виница си, на, си направила тендер. Ау, ја врзале работава со обштините веќе? Да, па како? Да, бе, 4 па милиони евра. Колку? Па 44 милиони 958 илјади денари. Требаше да набават 4 милиони евра. Тоа те подсекам на документот. 4 милиони евра треба да соберат за председателската кампања. Значи и за парламентарните. Значи сега сликата се... Подсетиме на тој, ја подсетиме јавно. Вика вака, за да се квалификува како способен за извршување на предметите од договор за јавна набавка од аспект на негова техничка или професионална способност, економскиот оператор треба да ги исполнува следниве минимални услови. За цело време трајање на договорот да има на располагање целокупната опрема, односно механизација и тоа, машина за сечење на асфалт, една глодарка, една цистерна за емулзија, една камиони кипери 18 тонски, 3 грейдер, еден финишер, еден вибровалјак, еден гумен валјак, еден машина и четка, машина со четка и корпус за собирање на гремен асфалт, еден компресор за дување прашина, еден асфалтна база со интегрирана А еколошка дозвола со капацитет не помало 100 тони на час и одалеченост од центарот на градот не поголемо 150 км. Е во оваа точка
и во следната е наместен тендер. Контролна лабораторија за техно контролирање и испитување на квалитет за геотехнички работи, градежни материјали, асфалтни и бетонски мешави. Е, сега да ви објаснам каде е наместен тендер. Во кога се мести тендер, се ставаат услови кои што не може да ги исполнат другите, или се ставаат услови кои што се поволни само за еден понудувач. Значи ги исполнуваат и други, ама за еден го квалификуваат. Кога се прави, а кога се асфалтира во некоја општина, генерално се бара да бидат асфалтните бази на тој кој што ќе го извршува работата, да бидат не подалеку од 20 км или од 25 или од 35. Зашто? Бидејќи кога се поблиску асфалтните бази, цената, цената на цената на целокупниот проект ќе биде поевтина затоа што не се пресметува превозот. Значи, транспортот ќе биде поевтин, ако е на 25 км, и цената на ставање на асфалтот ќе биде, или изградбата на улицата ќе биде пониска. 150 км! Асфалтна база, на одалеченост не помала, или не поголема, како беше? Не поголема 150 км. Знаеш што е? Тоа е отварање на прозорец. Тачно до Охрид. Тачно Подмолје. Тоа е отварање на прозорец, да може и оваа фирма од Подмолје да се активира. Бидејќи ако е ставено 50 км од центарот на Виница, тоа нема да може. Воопшто. Па многу се глупи, што не отворат подружница у Виница? Е, ама не. Проблем е тоа затоа што асфалтната база физички треба да се наоѓа. А она мора физички да се најде. Асфалтната база. Да. Е, сега. А што произведуваат у Охридско село асфалтна база? Па не, мешаат там. Леле, ке земам, ке се фрлам од зграда. Ова е едното, за да му овозможат на овој Подмолје воопшто да може да учествува на тендерот, бидејќи другите тендери, ако ги отворите, секаде по општините, генерално, по повеќе, каде што не учествува Топлина, се вели асфалтната база на изведувачот на работите да не биде подалеку од 50 км или од 35 км. За да се намали трошокот во тендерот, трошокот за транспорт на асфалтот, и на машините, и со тоа да биде поевтина и цената на изградба на некоја улица или било што да е проект со асфалт. Значи, они му ставаат 150 км за воопшто да може да се квалификува. Откако може да се квалификува, вели, контролна лабораторија за тековно контролирање и испитување на квалитет за геотехнички работи, градежни материјали, асфалтни и бетонски мешави. Не секоја компанија има можност да има своја лабораторија за вакви испитувања. И затоа најчесто се оди во така наречени конзорциуми или се склучуваат договори со лаборатории кои што ги приложуваш во тендерот и велиш, таа лабораторија ќе ги испитува квалитетот на асфалтот. Но, за да биде тоа прифатливо, треба условите на тендерот да велат да има склучено, да има собствена лабораторија за испитување на тоа и тоа, или да има склучено договор за испитување на квалитетот на асфалтот со акредитирана лабораторија. За да може да учествуваат сите. Овдека не е тоа. Случај, овдека се вели контролна лабораторија за тековно контролирање на испитување на квалитет за геотехнички работи, градежни материјали, асфалтни и бетонски мешави. Овдека е местенката. Значи, овде се става услов кој што не може да го исполнат другите. Ова е тоа рачката. Овие два, последните два. Ајде. Ајде. Општина Охрид. Изградба на училишна спортска сала во ОУ Ванчо Николевски. 30 милиони евра. Денари. Денари. Пола милион евра. Ајде да видиме вака. Да располага со средната опрема и постојки. Најмалку 4 камиони кипери со минимум носивост од 25 тона. Зошто е ово услов? Се гради спортска сала. Не се гради светски трговски центар. Најмалку еден комбиниран скип. Најмалку два камиони миксер за бетон со носивост од најмалку 7 метри кубни. Е, првиот и третиот услов се местенката. Најмалку една пумпа за растурање на бетон. И ова е местенката.
Најмалку еден булдожер со сила на мотор од минимум 180 кВт, ова окей, може да помине еден багер со сила, мада не знам зошто се става колкава сила треба да има багерот или булдожерот, а предмет на набавка е изградба на сала. Ова е ПС, како се мести тендер. Најмалку 4 камиони со кипери, со минимум носивост од 25 тони. Зошто? За да може само не да го исполнат условот. Зошто мора да има 25 тони? Зошто мора да е 25 тонски киперот? Може да биде 18 тонски. Истата работа ќе ја заврши. Најмалку 2 камиони миксер за бетон со носивост од најмалку 7 метри кубни. Пазете колко е специфично. Зошто не е со 5 метри кубни? Зошто не е 9 метри кубни? Зошто не е 11 метри кубни миксер? Ако сакале додат на помалку миксери да дојдат, зошто не е со 15 метри кубни? Пошто има и такви, 15 кубика миксери. Зошто не оделе со... Нели, еве, да им иде логиката, па да имат 7 метра за да помалку пати да доаѓаат миксерите, за да троши, за да скратиме на трошоци за транспорт. Зошто тоа не стајале 15 метри кубни миксер за бетон? Зашо? Два камиони миксер за бетон со најмалку 7 метри кубни. Ева ти исто ко фирмата да е од Подмолје да стајале. Да. Толку. Чекај. Зашто да има една пумпа за растурање на бетон? Зашто не е додаден? За да биде најопшт тендерот, за да може да учествуваат сите. Тука може да напишат. Најмалку два камиони миксери за бетон со носивост од најмалку 7 метри кубни или склучен договор за изнемување на такви. Најмалку една пумпа за растурање на бетон или склучен договор за користење на за изнемување на таков и таков на таква и таква пумпа. Зошто тоа не го напишува? За да биде најопшто. Зашо вака специфично точно? Овдека фали уште да пишат да фирмата да е од Подмолје и да се вика Топлина. Најмалку еден булдожер со сила на мотор од минимум 170 кВт. Зошто треба булдожерот да има минимум 170 кВт? Може да има 200. Може да има 160. Може да има 168 кВт. Зашто да не може да учества тој со 168 кВт, со 169 кВт? И зошто не дадено или да има склучен договор за изнемување на таков булдожер? Зошто пишува најмалку еден багер со сила на мотор од најмалку 150 кВт? Зошто да не може да има најмалку 149 кВт? Кога се пишува булдожер или багер, не се пишува колкава сила на мотор треба да има, се пишува други параметри. Корпата колкава му е. Колкава корпа, колкава големина, да. Колкава притисок, ти реков ми рече. Фирмата да почнува на Т, а да завршува на А во тендер. Уште е, тоа фале во договорот. Е, вака, тендерот за да земат пола милион од Охрид. Ајде, следниот тендер. Багерот да е кабрио и со фул опрема. Иде на следно. И баба да го возила. Изведување на асфалтерски работи за санација на патна мрежа, кружни крстосници, асфалтирање на ударни дупки и паркинг места, трета изменета објава. Значи, на два пати им се пушта некој за да им го взима тендерот. И трет им спушта пат, цена. Да. Овој тендер е 13 милиони 470 милиона денари. Или нешто повеќе од 200 000 евро. На овој тендер добиле три понуди. Од кои што најниската добијана понуда е 2 милиони 950 000. Таа понуда не е прифатена. Прифатена е таа со прифатена е највисоката понуда. Чија што највисока понуда е на Топлина од Подмолје. Иако основен критериум за доделување на овој тендер е
Предмет на електронска аукција ќе биде само цена кога критериум, за избор на најповолна понуда е само најниската цена. Ако најниската цена е единствен критериум за избор на изведувач, зошто не е избрана понудата од 2 милиони 950 000 денари, туку е избрана понудата најскапата од 13 милиони 471 139 денари? Зашто? Ајде да видиме сега делот од текстот. Дали Ацо Николовски е близок со собственикот на компанијата? Битола и Прилеп ги заборавивме. А у рек Битола има ли нешто? Да, баба има ли се нешто? Жалеше, вика, со метла може да се гребе асфалтот, што го стаја у Битола. Така да и у Битола има нешто работа. Со рек Битола топлина? И аз колко што знам има. Има. И мене така ми јавија. Топлина со рек? Да. И многу е чудно како работела таа близка фирма Дацо Николовски у време ама на сега. Ама ки ги апси он, така? Еве, договор. Или само додека да пројде кампањата? На... Додека пројде кампањата. Таа набавка топлина одговорно лице Кирче Митрески и Кирил Пецаков подпишан на договорот. Ајмо следно. Истата оваа топлина од Подмолје има склучено добиено два тендери во Обштина Битола. Изградба и реконструкција на улици и локални патишта, изградба на улична мрежа во населено место Горно Оризари, 23 милиони 939.792 денари. Истата фирма ја има добиено, го има добиено и овој тендер. 24 милиони денари во Обштина Битола и има уште едно... И 12 милиони. Од 12 милиони денари, 11 милиони 87 милиони, изградба и реконструкција на улици и локални патишта, изградба на улична мрежа во населба во населено место Долно Оризари. 36 милиони денари или 600 илјади евра. Е, така... Многу успешна оваа фирма, бе? А има ли некоја врска со Силјан Мицевски, например, оваа фирма, од навремето или не? Треба проверите. Беше му матерна. Треба да проверите. Ја знам. Еве па ја нешто знам. А да, да. Да. Ајде, Прилеп. И Прилеп е најсетата. Благо е Христов, вели Ацо е апси само конкуренцијата. Јда рехабилитација на улици на територија рехабилитација. Ау, Сиу Райдер да не треба да ти отвора за улиците, бе, брат. Ова се тие... На територија на Обштина Прилеп. Постулатите на Сајко. Обштина Прилеп, инаку е во избор на единица 4. Добро, таман. 120 милиони денари добил тендер. Односно 2 милиона евра. 2 милиона евра. Многу успешна фирма. За да се квалификува како способен за извршување на предметниот договор за јавна набавка од аспект на неговата техничка или професионална способност, економскиот оператор треба да ги исполнува следни услови. За цело време трајање на договорот да ја има на располагање целокупната опрема, механизација и тоа. Машина за сечење на асфалт, една, асфалтна глодарка, најмалку една, цистерна за емулзија, најмалку една, камиони кипери со носивост не помало од 18 тони, најмалку 5. Зошто тука не стоеле 25 тони бе? Финишер, најмалку 1, грейдер 1, вибровалјак 1, гумен валјак 1, машина со четка и корпа за собирање на гревен асфалт 1, компресор за дување прашина од гревена површина, најмалку 1, асфалтна база со интегрирана аеколошка дозвола со капацитет не помалку 100 тони на час, оддалечена со центарот на градот не поголемо од 60 км. Се погодило и тука километражот. Зашто не сте ставиле не поголемо од 150, бе? Како што се направили у Виница. У Виница сте стајле за да може баш тој од Подмолје да може да учествува. Да, па ја знам 5 асфалтни бази на 20 км од Прилеп. А да прашам. Меѓу кој што и таа на Стентон. Да прашам. Ама овој, извини, овој тендер не бил местен за Стентон, бил местен за топлина. Затоа Стентон не ни учествувал и не е намалена цената. Ценава е намалена само 100 000 денари. Од 2 милиона евра. 2000 евра, 2 милиона евра.
Леле, баш и боз, окей. А да прашам... Зашто не сте ставили най-малко 150, па да може да участвуваат фирми и од Скопје, да и од Кавадарци, и од не знам каде, од Куманово, од Свети Николе, од Велес. Што не сте ставили най-малко 150 километри за прилеп? Јас сакам да прашам нешто. Дали воздушна линија 150 километри? Нисам дека е воздушна. Не, не. Воздушна е. Ако е воздушна линија, може до, до Албанија. Воздушна е затоа што Виница па, не е 150 км никад, од... Слушай, па нигде не е назначена. Од Подмолје. Воздушна линија, 100% ме, со триаголник веќе со шеста. Слушайте, асфалтната база не значи дека него му е во Подмолје, а асфалтната база може да му е надвор од Подмолје, може да му е Песочан, може да му е натака некаде. Може и таман 149 км и 900 метри. Да. Леле, драма е. Значи, голем дел од компаниите кои што се занимаваат со ова, например, имаат асфалт, например, фирмата им е у Црничан, асфалтната база им е во Русија. Пример. Или може и у Велес да имаат некоја. Може и у Велес да имаат. Значи, све си е израчунато до 100, до 100 метра прецизно. Да. Ово ти е ко... И тендерот е спуштен. Ко сателитиве на Елон Маск, тачно рачунат, GPS, точно, а? Контролна лабораторија за текно контролирање и испитување на квалитет за геотехнички работи, градежни материјали, асфалтни и бетонски. Да не се повторувам, истата шема направена во Прилеп, овој пат за 2 милиони евра. Асо Николовски ке апсел, не знам кого ке апсиш би дружи. Па вие сте бандити. Банда. Банда. И да прочитам еден дел. Трета точка, тековни прашања. Гордана Кочевска Димитриевска. Две точки, збори. Како одговорна за материалното работење на партијата, сакам да истакнам. Координаторите од извршниот комитет да ги координираат своите градоначалници за навремено подмирување на превземените обврски. Она што е проценка која е направена за председателските и парламентарните избори е дека на партијата ќе бидат потребни околу 4 милиони евра за покривање на сите предвидени трошоци. Дополнително побара да се формира комисија за средба со големи донатори. На ова одговара Христијан Мицковски и вели: «Предлагам комисија во состав од Гордана Кочевска Димитриевска, Ивица Томовски и Димитар Димовски». Објасни која кој? Дали Гордана Кочевска Димитриевска е коносител во избор на единица 1 на Христијан Мицковски, да. Близка, многу, многу, исклучително близок соработник, се шпекулира дека е директорка во негови фирми, надвор од Македонија и тука. За набавка на струја. За набавка на струја, да. Ивица Томовски е директор на партискиот штаб и Димитар Димовски, познат као глумец, кодно име, шпион кодаш и така натаму, Филип Подолова знае. А овој пред... И учесник во Делчевски ниви. А овој директорот на штабот да не има некоја приватна фирма? Има. Директорот на штабот има фирма, да, да, има фирма. Да не е ангажиран од некои општини? Од сите општини, вклучително и од МРТ-ва. Да не има земено над милион евра? Има. Значи тоа е фирма за чистење на за чистење и одржување. Како се собираат 4 милиони евра од големи донатори? Абе, они предове... како трнале 40 милиона евра. Кошто никош не се заведени, заведени у... Абе, 40 милиона евра ке соберат како што трнале, не 4. Значи, вака се, само Подмолје, оваа фирма Топлина има добиено 4 милиони евра. Што е многу битно, што е многу битно. Овие пари за кои што они говорат, не се ни од ДИК, не се ни од државата, значи на хартија ги нема нигде. Имаше објавен еден список на донатори во ВМРО ДПМНЕ, таа сума тамо, дали можеше да собереш некои десетина, 20.000 евра од се тоа што донирале луѓево и фирми, значи немаше ништо приближно до 4 милиони евра. Како овие пари се влезени у партија, дали се давани на рака, како се давани, на кого се давани, зошто се давани? Фирма не ти донира у партија ако не добие после тендер, така? Фирма не ти донира у партија ако после не добие некаква поволност. Дали у локална самоуправа, дали у централна власт и така натаму. Која е поентата? Која е поентата и какви се тие обврски кои што општините ги имаат кон ВМРО ДПМН? Граѓаните гласале за тие градоначалници и тие општини и тие градоначалници имаат обврска кон граѓаните, а не кон ВМРО ДПМН. Значи, се ова упатува на
можам да кажам слободно, злосторничко сдружение. И на организиран криминал. И тешка корупција. Да. Финансиско резиме. 2020-та. Фирмата Топлина Дојел од Подмолје има во 2020-та година вкупен приход 0 денари, вкупен расход 0 денари, добивка, загуба 0 денари, основна главнина 0, вкупна актива 0, краткорочни обврски 0, долгорочни обврски 0, побарување откупувач 0, рацио на тековна ликвидност 0, просечен број на вработени врз основа 0, просечна бруто плата 0, просечна нето плата 0. 2021 година, вкупен приход. Ова е која доаѓаат граничалниците на ВМРО ДПМН на власт. Така е. Вкупен приход 388.654.278 денари. 2021. Објасни у евра колку е тоа? 6 милиона евра. 388? 6,5 милиони евра. 6,5 милиони евра. Кога доаѓаат граничалниците на ВМРО ДПМН на власт? Милион евра зарада. Третата ставка. Пријавено. Вкупен расход. 332 милиони денари. Добивка 55 милиони денари. Основна главнина 3 милиони. Вкупна актива. Ова е многу битно. 852 милиони 756 хиляди денари. Скоро 15 милиона евра. Краткорочни обврски 390 милиони. Долгорочни 100 милиони. Побарување од купувачи нема текова ликвидност, нема просечен број на вработени врз основа на состојба на крајот на месецот 70 вработени, бруто плата 47.000, нето плата 30.000. Е. Значи направил 6,5 милиона евра приход, а на вработниците им дава помала плата од просек. 30.000 денари. Сато има 1 милион евра добивка. 2022. 400 милиони денари приход. 347 милиони денари расход. 51 милион добивка. Главнина иста. Актива милиарда. И 2 милиарда денари и 20 милиони. Милиарда и 20 милиони актива, значи тоа значи машини, 16-17 милиона евра е тоа. Тоа значи машини, простори, производства, бази асфалтни, договори исклучени и така натаму. Пари у банка. Краткорочни обврски пола милиарда, долгорочни обврски 120 милиони денари. 2 милиони евра. Ликвидност 1,26. Вработени 92. Ама намалена плата. Ама намалена просечна нето плата 28.000 денари. От 37 на 28. Е така. Ова е компанијата Топлина Дојел. Е сега, дека ги нема за 23-та и ги нема за 24-та. Треба да се предплатиме, но и ќе ги имаме. Да, ќе се предплатиме и ќе ги имаме. Честните кадри. Домакински и честни. И ве луѓе ќе апсат, ќе обвинуваат за криминал, ќе обвинуваат за корупција. Еми, крадецот како вика секојаш? Држте го крадецот? Јасно.